А ние се селиме во Битола, каде што ја имаме, се надевам на телефон, Наташа Петровска, градоначалничката на градот Битола. Госпоѓо Петровска, добро утро. Добро утро. Се обидуваме да направиме секој утро еден разговор со градоначалници за да видиме како се носите со предизвиците на оваа непрогласена вонредна ситуација во која се наоѓаме. Кажете ми, Битола, како се носи со предизвиците на смалено движење, социјална дистанца па и карантини? Почитуваат ли граѓаните совети, се воздржуваат ли од дружења, групирање и така натаму? Да, оно што можам да го истакнам во оваа ситуација исклучително ми значи и мене како градоначалник е советното и дисциплинирано однесување на граѓаните кое што е на високо ниво и кое што е можеби најважно во ваквите околности во кои што се наоѓаме. Па ако нема луѓе на широк со как тоа значи на вистина почитувате мерки кои што се преземаат. Да, имајќи во предвид дека токму таа е најфреквентната улица во Битола, на каде што битолчани најчесто се движат и навраќаат, е можеби индикатор дека навистина постои дисциплина. Меѓутоа ова за што зборувам е и од официјални информации од СВР Битола кои што укажуваат на тоа дека не се забележани инциденти, собирање на групи, да кажам, односно дека граѓаните навистина се придржуваат до препораките. Госпоѓо Петровска, ги имате ли формирано на ниво на општината сите необходни тела, не знам, кризен штаб и така натаму, со кои што ја следите ситуацијата, како заседаваат, работите ли, како комуницирате со граѓаните во Битола? Да, кризниот штаб функционира, меѓутоа оно што сакам да го нагласам е дека функционира исто така на специфичен начин. Тоа значи во посебно формирани групи, кои што на крајот во фреквентноста и начинот на кој функционираат овозможуваат проток на информации, токму заради спецификите на почитување, да кажам, на тоа да се избегнува групирање на луѓе во затворен простор во поголем обем. Меѓутоа, оно што е најважно да имаме добар проток на информации, усогласеност и синхронизираност во активностите, што во моментов можам да кажам дека е на ниво што на за мене е задоволително. Значи, битно е што постојат добро комуникациите помеѓу Центарот за јавно здравје, болницата во Битола, Домот за народно здравје, Центарот за управување со кризи, Дирекцијата за заштита и спасување, Црвениот крст при општина Битола, СВР Битола, јавните предприятија, сите тоа субјекти, да кажам, кои што на составот на кризни штабови практично донесувале одлуки за тоа како да се постапува во дадени моменти. Конечно да ве прашам уште само ова, како што и самата набројавте, Битола има значајни здравствени организации во својата општина кои што задоволуваат и пошироки потреби. Каква е состојбата таму? Каква е вашата проценка? Дали се лекарите, целите медицински тимови спремни за ако се случи нешто да можат да реагираат соодветно? По одржаните состаноци, значи кои што ги имавме, укажане на целосна подготвеност од нивна страна и во дадениот момент и од страна на Центарот за народно здравје кој би требало да ги врши транспортот на пациентите, од страна на болницата кој што треба да ги прими, меѓутоа и секако од Центарот за јавно здравје кој што треба да ја врши превентивната, да кажам, активност во оваа фаза, меѓутоа и утврдувањето на критичните случаи. Госпоѓо Наташа Петровска, јас ви благодарам многу, градоначалничката на Битола. Доколку има потреба, ќе ве бараме и наредните денови. Се надевам дека нема да има потреба, бидејќи како што ди работава. Сепак, кризниве региони се малку подалеко од вас, бидејќи во Македонија кризен центар е жариште е Дебар, а еве почнува полека и Скопје.